Велигден е тука, но нашите деца ги нема. Престанаа да им чукаат срцата, ги закопавме во црната земја. Семејствата и блиските на починатите од трагедијата во Пулси денеска излегоа на протестен марш во Кочани. Со трогателни зборови на ден пред Велигден, кажаа дека живеат само да одат на гробишта каде почива нивното дете. Знаете ли дека ние ќе го дочекаме празникот? Не знаете. Еве ќе ви кажеме. Доручек, ручек, вечера на гробишта. Дали те нашите ангели го заслужија тоа? Ова е крвта што ние ја зедовте од нашите деца. Знаете што е ова? Ова е диџејот кој загина во Пулс. Ние, родителите и блиските на нашите починати чеда, ќе продолжуваме да излегуваме понатаму, секоја сабота. И се надеваме дека на крај нема да останеме единствено само ние, доколку на нашите сограѓани им досади да не следат нас, кои ја бараме правдата за нашите убиени чеда. Но ќе продолжиме да излегуваме и да ги потсетуваме челниците на оваа скапана држава дека сме тука и до наш последен здив ќе ја бараме правдата за починатите и повредените на 16 март. Бидејќи ние си ги закопавме нашите деца поради нечии грешки. Поради тоа што некој бил корумпиран, поради тоа што ја злоупотребил својата функција за пари, за личен бенефит. Денеска посочија дека протестите ќе продолжат секоја сабота, додека не добијат правда за нивните, како што истакнаа, убиени деца, за нечии профити од корумпирана држава. Дека ние, родителите и блиските на нашите починати чеда, ќе продолжуваме да излегуваме понатаму, секоја сабота. И се надеваме дека на крај нема да останеме единствено само ние, доколку на нашите сограѓани им досади да не следат нас, кои ја бараме правдата за нашите убиени чеда. Но ќе продолжиме да излегуваме и да ги потсетуваме челниците на оваа скапана држава дека сме тука и до наш последен здив ќе ја бараме правдата за починатите и повредените на 16 март. Бидејќи ние си ги закопавме нашите деца поради нечии грешки. Поради тоа што некој бил корумпиран, поради тоа што ја злоупотребил својата функција за пари. Правда мора да има. Мора да има и одговорност, порача и новиот в.д. градоначалник на Кочани Венко Крстески. Во првите редови заедно со останатите даде поддршка за починатите од пожарот. И да знаете уште еднашка дека ќе одиме до крај. Правдата до крај ќе ја гонеме со сите. Ја ќе бидам во првите редови, ќе се борам за вас. Не ме интересира 6 месеци мандатот и дали ќе имам друг мандат. Мене политика не ме интересира. Тоа ќе го докажам преку работа. Никој не го интересира тука политика, туку ги сите интересира правда. Тоа го покажуваме со нашите постапки. Протестниот марш и денеска започна во градскиот парк во Кочани, а толпата народ се движеше кон трговскиот центар, општината, полициската станица, се до Основното јавно обвинителство и судот во Кочани.